А Битола доби нов пет шоп. Честитаме! Во Битола се отвори нешто ново, модерно и многу интересно. Сигурно се сеќавате на емисијата за миленици пријатели. Таа е тука за сите вас кои ги сакате животните, за оние кои веќе имаат милениче, за оние кои немаат, а сакаат да си земат, но и за оние кои ги сакаат животните, но немаат услови за нив. Иако, ако размислиме подобро, секој би имал дома место барем за едно рипче или папагалче. Е па, баш емисијата Пријатели сега направи нешто ново само за вас, за да бидете поблиску до животните, да ви се дадат совети, па и да си купите миленици, тие отворија пет шоп само за вас. Повеќето од милениците ќе ги има во самиот дуќан, како на пример аквариумски рипчиња, зајачина, папагали, хрчаци, морски прасиња и многу други. Но некои ќе се испорачаат по порачка. Можете да си земите било каков миленик, но исто така и храна за нив. Има многу видови на врвни брендови на храна, но има и брендови кои би биле достапни за секоја фамилија. Еве се наоѓаме на локацијата пред Гроздот. Значи, ова е веднаш над супермаркетот Супер Марио, на 20 метри. Се отвори нов пет шоп во Битола, попознат како Пријатели, се знае и како самата емисија што беше Пријатели. Нешто вакво му требаше на нашиот град, па еве решивме да го отвориме. Тука можете да најдете се што ви треба за вашите миленичиња, од храна, витамини, зајчиња, хрчаци, рипчиња, се што може да замислите дека ви треба за еден ваш миленик, можете да го набавите тука. Можете да дојдете да не посетите. Исто така овде можете да дојдете и да порачате секаков вид на миленици, дури и тоа што го нема тука. Значи, кучиња, мачиња, змии, игуани, питони, се што можете да замислите, значи, за миленици, може да го порачате и во неколку дена ќе ви биде испорачано, можеби недела дена. Слободно посетете не. Пет шопот Пријатели се наоѓа на атрактивна локација. Не мора да барате паркинг за да влезете во пет шопот па да одете пеш до него. Тој се наоѓа во строгиот центар на градот, на главната улица кај Гроздот. Може да паркирате пред самиот дуќан и да си го земете она што ви е потребно. Одете и посетете ги.